Почитувани граѓани на општина Берово, добар ден. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Берово ви го честита 2 август, Денот на Републиката, празник со кој се прославуваат двата големи историски настани со кои се удрени темелите на македонската државност: Илинденското востание од 1903 и првото заседание на Антифашистичкото собрание на Народното ослободување на Македонија од 1944 година. 2 август е символ на македонскиот непокор и символ на сите борби на македонскиот народ за ослободување од ропство и создавање на слободна и суверена Република Македонија. Тој ни е крвав аманет од нашите прадедовци и дедовци, аманет кој ние го пренесуваме на нашите деца и нашите внуци. И денес достојно ја продолжуваме традицијата на големиот празник со резолуцијата предложена од ВМРО-ДПМНЕ, со која повторно, јасно ги подвлекуваме црвените линии за македонскиот јазик, за македонската историја и идентитет, оти и тие се пренесуваат од колено на колено. Затоа, нека ни е честит и вечен празникот на Републиката, 2 август. Ви благодарам.